Утре во Институтот за трансфузиона медицина Штип со почеток од 9 часот ќе се спроведе нова крводарителска акција. Се повикуваат сите заинтересирани и хумани граѓани на општината да ја искористат приликата и да ја покажат својата дарежливост, која чини многу за лицата на кои им е неопходно истата. Еве да ја искористам оваа прилика и да ги повикам сите хумани граѓани да се вклучуваат активно во нашите повици за крводарување и во учество во крводарителските акции, а веќе и да ја најавам следната крводарителска акција, која што ќе се одржи на 7 август во просториите на Институтот за трансфузиона медицина Штип од 9 до 14 часот, така очекуваме голем број на сограѓани да се вклучат во оваа акција. Оваа организација покрај што спроведува вакви акции, исто така во текот на летниот период активно е вклучена и во активностите за заштита на населението во топлотните бранови, со доделување на флаширана вода, како и доделување на флаери за заштита од пожари. Во текот на летниот период Црвен крст активно превзема активности за заштита на населението од топлотни бранови, преку дистрибуција на флаширана вода, како и на флаери кои што содржат совети како граѓаните да се заштитат од топлотни бранови, но и флаери, едукативен материјал за како да се заштитат од шумски пожари. Крводарителството во државата се темели на принципите за доброволност, анонимност, бесплатност, но и солидарност. Со дарувањето на крв, крводарителот изразува највисок степен на солидарност со сите оние на кои им е потребна, без оглед на возраста, полот, расата и националност.